Преговарачкиот тим на ВМРО-ДПМН го водеше партискиот председател Христијан Мицковски. Покрај него беа и подпредседателите на партијата. Пристигна председиштето на вреди, а Мицковски само потврди дека денешната средба е првиот чекор кон влада на двата политички субјекти. Видам изјави, ќе има на крај сообщение. Просто така, ако ќе има нешто да кажем... Значи ова некој почеток на преговори веќе? Прва средба за запознавање. Да. Убав ден. Добар ден на сите. Вратата брзо беше затворена, а на состанокот, како што беше најавено, се исцртувале контурите и принципите на новата влада. И додека на плоштадот Скендербек, новите партнери, овој пат во власта разговара, контра удар стигна од другата страна на Вардар. Али Ахмети, пред партнерите од Европскиот фронт, ја покажа заедничката декларација подпишана од него и од лидерите на партиите од вреди. На неа, според Ахмети, стои дека Таравари, Меджитика, Сами и Гаши ветиле дека нема да прават коалиција со партија која нема да ги подржи уставните измени. Ние, долуподпишаните политички партии, имајќи ја предвид состојбата во која се наоѓа државата и должноста што ја имаме кон граѓаните, чувствуваме обврска да изјавиме дека сме целосно решени дека сега и во иднина да соработуваме и да совладееме само со оние политички партии кои се согласуваат да ги поддржат уставните измени како услов за продолжување на процесот на интеграција на земјата во Европската Унија. Состанокот на новите партнери за влада во вреди траеше речиси 2 часа, за почеток и првичен договор. Немало дебата за кадровски решенија, но заеднички застанале зад приоритетите. Борба против корупцијата, економски развој и европски интеграции. Договорени се општите начела на соработка за идната влада, која ќе се базира на 3 постулати: евроинтеграции, забрзан економски развој, борба против криминалот и корупцијата и владеење на правото. Заклучено е дека двете страни ќе формираат работни групи, на кое ниво ќе продолжат разговорите до нивно финализирање. Во текот на средбата разбрале за изјавата на Ахмети, која е нов обид на интегративците да влијаат врз веќе почнатите политички процеси.